Општинското основно училиште „Тошо Арсов“ годинава во Штип беше домаќин на проектот „Садница плус од семче до дрвце“. Ученици од сите основни училишта и детските градинки садеа семиња од ела, кои ги однесоа дома, а наесен ќе бидат засадени во училишните дворови и на повеќе локации во градот. Целта ни е да го поттикнеме екопатриотизмот и еконавиките кај учениците уште од мали нозе, да знаат да го негуваат она што ќе го засадат, затоа што не е важно само да засадиме, туку и она што ќе го засадиме да го одгледуваме, затоа што несомнено зеленилото, односно дрвјата, се белите дробови на сите нас. Какво е значењето на овој проект на најмалите им беше беспрекорно јасно и беа подготвени преку сопственото искуство да се почувствуваат одговорни за животната средина. Ние денеска во училиштето „Тошо Арсов“ дојдовме од семче да засадиме големо дрвје, дрвце. Денес ние ќе садиме семче и од него ќе порасне дрвце. Ќе садиме семки и од семките ќе чекаме да израсне дрвце. За природата да ни биде поубава. Дрвјата ни служат да даваат кислород на луѓето. Градоначалникот на општина Штип, примариус магистар Илче Захариев, упати апел до сите жители на општина Штип да го негуваат и чуваат она што е засадено. Доколку некој едно по едно ги крши и уништува, ние нема да го имаме она што го сакаме, да имаме навистина големи зелени површини во нашиот град. Значи, дрворедот за дисарот да го зачуваме. Секојдневно се уништуваат дрвјата. Дрворедот околу отиња да се зачува. Сѐ што посадиме во парковите да го имаме. Сите оние цвеќиња кои садат во нашиот град, кои можеби некои мислат дека се за послужување, да ги оставиме да го украсуваат градот. И едноставно да дават идеи каде повеќе да посадиме. Настанот во Штип беше збогатен со музички и поетски точки посветени на здравата животна средина, а во рамки на акцијата „Садница плус“, учениците од Општинското основно училиште „Ванчо Прке“ во Делчево засадија 1000 цвеќиња, додека членовите на ликовната секција насликаа пролетен пејсаж. Целта ни е да го разубавиме училишниот двор и на некој начин да го училиште да го претвориме како општинско основно училиште, училиште на цвеќето. По повод нашата акција „Садница плус“, ние под менторство на нашата наставничка Антониела Манева сликавме пролетен пејсаж, кој го работевме речиси еден месец и привремено беа вклучувани повеќе ученици за да ни помогнат тоа да се заврши побрзо. Денеска донесовме цвеќиња во нашето училиште и ги посадивме во школскиот двор. Потоа ќе ги негуваме, ќе ги полеваме. Засадивме различни градинарски цвеќиња. Засадивме слезен, љубичици.